студио. Ја испративме Лина. Ја пречекавме другата гостинка, ќе ве откриеме за кратко, само да кажеме дека кога веќе сме на тема храна. Ох, леле, гладни сме. Замисли. Да, и сега ќе зборуваме за храна. Да, ама не храна за возрастни, тино. Храна за бебиња. Да, или за дечиња, за најмалите и особено ќе биде од корист следниот разговор за сите мајки. Кажам, и татковците треба да готват, се извинувам. Јас мислам дека и за сите нас возрастни, бидејќи оваа бебешка храна и тоа како е вкусна. Неги другото е многу. Треба да ги прашаме така, бебињата што велат на тоа дали е вкусна. Веројатно ќе кажат. Ја, да. Имам интересни фотографии со бебиња, ќе ги видите малку подоцна. Може. Ќе ја најавиме. За првата бебе готвач апликација и се разбира книга, ќе ја најавиме нашата втора гостика денеска во Урбан Так. Елена Петковска или има преубав, како да кажем, надимак на интернет. Елче Зелче. Елче Зелче. Да. Елче Зелче повели во студио. Добро ни дојде. Добро ни дојде, Елена. Повели да си седнаш. Како си? Добра. За прв пат се кен... Да, многу сладко, многу интересно звучи. Дека се римува. Да. Елче Зелче, да. Требаше на зелената. Да. Со надимак од Зелка, супер, ке ми одговара. Зелче, деминутив. Да. Како си? Одлично. Одлично, така. Споменавме, бебе готвач, нешто што е навистина практично корисно. Браво за идејата, затоа што е прва апликација во Македонија. Да. Прва македонска Android апликација која издадовме пред 2 години. Во неја има рецепти за бебиња, деца, меѓутоа со мала модификација на сите рецепти, тоа може да стане мени за целото семејство. Нели? Да. Значи со додавање само на неколку зачини. Различен е принципот на подготовка, внимаваме на мирниците, секогаш да се свежи и сезонски. Начинот на подготовка да биде здрав, значи да биде зготвен на пареа, варен или печен, пржење никако. И затоа велам со мали модификации, односно додавање на зачините кои најчесто ги користи семејството, со малку сол, може да стане оброк за целото семејство. Така. Што убаво, си готвиш за бебе, уствари дај цело тенџера, па ќе казнам и другите. Да. Чеки што сакам да прашам, сам е литна мисла. Врати ми ја, дај ми ја. Како започна целиот процес, целава идеја? Сушност, вие немавте, како мајки, немавте доволно информации на интернет или не беа доволно проверени, ајде да кажеме, или адекватни? Па, се започна со групата Здрава храна, Здрави деца. Членовите кои се веќе 36.000 ја знаат приказната како се тоа почна, со една PowerPoint презентација во која имавме ставено рецепти од 6-тиот месец па до 12-тиот, по неколку рецепти кои ќе им помогнат на мајките полесно да си го организираат денот, значи да не губат на време за да смислат што тоа да сготват. Одбравме неколку рецепти кои нашите деца тогаш ги сака. Со Ирина само што станавме мајки, само што почнавме со дохрана. Почнаа мајките да постираат слики со испечатено издание на таа PowerPoint презентација и кажуваат дека оставаат на бабите, на оние што ги чуваат децата дома, за полесно да се снајдат, бидејќи нели не сите користат денес од овие смарт уреди. PowerPoint презентација прерасна во апликација, бидејќи како родители, како поготово како мајки, многу ретко имаме време да седиме, например, пред телевизор, многу почесто сме со мобилните во рака. И бидејќи во денешно време, иако сите информации ни се надуфат, меѓутоа, кога одиме на лекар, на оние први прегледи, кога ги добиваме советите за почетот на дохрана, ако не се погоди во наводници педијатарот да ви ги даде правите совети, мајките најчесто се изгубени. Јас и Ирина бевме меѓу нив две. Значи, едноставно гледаме не дека знаевме, меѓутоа сваќаме дека некако советите не се тоа што очекувавме дека ќе ги добиеме за нашите деца. Почнавме да истражуваме, така почнавме да ги правиме рецептите, да ги пишуваме. Во апликацијата има над 180 рецепти во моментов. Сите се распределени според месеци, според возраста, според намирниците кои може и смеат да се дадат во одредена возраст. А малце подоцна, последна година испадна и првиот македонски готвач, бебе готвач. Печатено издание, пак по друго. Да не треба да принтаат. Да. Да. Се нас има.
Та друга е кога ќе го имаш вака, да. Морака, нели како викација, која ше да. Различно. Можам само да предпоставам колко е комплицирано за, за вас кога ќе станете мајка. Да, замисли, стварно. Што сме, што не сме, колку, како треба се тоа да се направи. Мислам, нека ова е буквално едно многу големо леснување за сите мајки. Ова мислење го имавме и ние пред да станеме мајки, пред да стигнеме до тој чекор на дохрана, научна фантастика, нели, што да му давам на детето. И се уште има млади мајки кои прв пат се соочуваат со бебешката храна и знаат да постават, например, прашање како да го сварам оризот. Значи, мислиме кога станува збор за бебиња, дека дури варењето на оризот има посебна некоја техника. Да. Меѓутоа, не. Значи, само... Е страшно кога ги немаш правите информации, меѓутоа денешните мајки знаат да ги искористат информациите, се почесто прашуваат, ги нема оние како порано, нели срамота е да прашаш, срамота е да не знаеш како тоа и нели имаш дете мора се да знаеш. Каква мајка си ти тоа да прашуваш други? Постојат групи како нашата, уште многу други, кај што мајките си разменуваат мислења, кај што ги споделуваат искуствата, ставовите околу здравата исхрана и кога знаат да не прашаат какво е вашето искуство за мајките и здравата исхрана, значи за пофалба е тоа колку родителите на вистина се грижат за, за здравата исхрана на децата. Тоа е навистина за огромно браво. Имаме и две видеа, меѓу другото имате и на YouTube постирано дел од овие рецепти. Па може да ги искористиме паралелно и еве ќе си запишете и или сакате да видиме еден рецепт. Па како сакате? Како сакате? Па и може да видиме еден рецепт. Може да минутка трае, нели? Може да видиме кратко, да. Будиме со еден рецепт од бебе готвач, да видите како сето тоа изгледа ако нема рецептот во моментот. Добро. Кујната во режија не е спремна. Режија, ве молиме, ги имаме сите состојки, значи само треба да се помешаат и да се дојде до, до рецептот. Се разбира, ке почекаме. Еве побарате од главниот готвач на втори кат и да видиме до крај на емисијата. Ова ми се допаѓа, овие насоки за... Што се користи повеќе, апликацијата или физички готвач од книгата? Готвачот на наше големо изненадување одлично беше прифатен од мајките и одлично се продава, бидејќи го има во сите поголеми книжари низ Македонија и во Скопје. Дури е достапен и надвор од Македонија, значи стварно. Да, се случува кога поставуваме нови рецепти во апликација, тоа најчесто Ирина го прави. Да ја поздравам. Значи, заедно со Ирина го издадов на готвачот. Знае да ми испрати принтскрин дека во моментот апликацијата ја прегледуваат над 5.500 луѓе во одредено време. Значи, 5.000 мајки пребаруваат што да сготват денеска за детето или си прават, бидејќи во апликацијата има неколку корисни алатки да се направат планер на оброци. Например, да си го испланираат неделното мени или само утрешното мени. Дури има и... Има алатка да се испратиш SMS порака со потребните намирници, си ги штиклираш намирниците кои се потребни за рецептот, ги испраѓаш на сопругот и го праќаш на пазарување. Браво. И времето останува само за готвење. Е, чеке, сега тука мора малку да те да исправам, зошто само мајките секогаш да готват? Мене тоа ме до 9 види, согласувам за. Значи, иако во групата, иако во групата имаме татковци, дури едно време имаше и постови на татковци кои готват, меѓутоа сакале да признаем или не, мајките особено до ова е Балкан. Да, до 9-тиот месец, дури во странските групи е тоа како искуство, значи поголем е процентот на мајките, бидејќи до 9 месеци ние сме тие кои сме дома на боледување и се грижиме за менито на бебето на почетокот. Е сега како растат нели од бебиња стануваат веќе деца. Тогаш и не се толку поврзани со мајките, па знаеме да ги оставиме дома со татковците, па тие готват. Готват, значи да. има Ако на пример немаат идеја, јас моето искуство оставам на мирници, значи све буквално ставено во тенџерето во кое треба да се вари, со напомена на пример одредена намирница да ја стави пред варењето за да не ги изгуби тие нутритивни вредности, витамини, минерали и за да го зготви обракот. Меѓутоа нема голема филозофија. Па, апсолутно, да. Дори за обруците, дека спомнавте видеата кратки сладки, YouTube каналот ни е трет проект. Ние ќе продолжиме и понатаму да снимаме, направивме мала пауза.
Е, за да ги представиме рецептите, дека навистина не е потребно толку многу време да се посветува во кујната да се добие здрав оброк и децата го јадат. Значи, дори напротив, обично и здравите, да, многу да, за брзо време се спрема. Затоа што не, например, не би требало да ги вариме зеленчуците толку многу долго, затоа што ќе изгубат многу тоа што би требало да го внесат нашите деца. А како реагираат дечињата, извини? Види, имат како и луѓето, како и ние возрастните, они затоа се вика дохрана, ги учат вкусовите. Да. Например, од почетокот ќе ги прифати, може би сите вкусови ќе ги пробува. Јас имам две деца, со двете деца имам различно искуство за дохраната. И почето и сега, например, кирка ми бира по боја, по структура, први не изглед треба да и се бендиса, значи све што е во боја, Ја, не, малце така ми прави одбојност, меѓутоа све што е кремасто и бело, воопшто не сака ни да го види. Без разлика дали е тоа вкусно, освен ако е слалолет. Значи, да, слалолет не одбива. Да. А, например, син ми е гурман и пробува се, а после он ќе си каже дали тоа сака да го јаде или не. Исто како и кај нас возрастните. Тебе, например, јас варен морков не јадам. Го јадам свеж варен, не го јадам. И децата веќе после некое време точно знаат што сакаат и ние како родители би требало да сме упорни нели да ги внесуваат на мирниците, да ги камуфлираме некако да им ги подметнеме, меѓутоа не треба да биде упорноста да преиде во она со сила да ги натераме да јадат. Значи едноставно да, си го градат вкусот со текот на годините и после некое време можеби нема ни да јадат воопшто здрава храна, а битно ние сме се обиделе како родители. Да, да, тоа е тоа е обврска. Во чоколада, па се камуфлира. Чоколадизиран морков. Има многу убава вкусна чорба и супа од моркови. Пред тоа, пред тоа. Ќе размениме после. Денеска се гледа дека сме останале гладни бидејќи имаме техничка грешка во насловот. Абсолютно. Јавно да се извиниме, бебе гуртувач, како што ни забележа и режијата, и прва македонска апликација за исхрана на најмладите. Затоа го заменуваме со СВ. Технички пропуст, меѓутоа ете храната што ви прави кога не ја конзумирате како што треба. А ја доаѓам од работа и нече ќе донесам ништо вкусно. Ќе се разјадевме сега. Да, да, немаше да зборуваме, да, да. Добро. Дали готвачот кој што ги има надвор од Македонија е на македонски јазик или имате англиска верзија? Тоа ми во моментов е на македонски, значи достапен е тука од Македонија, го немам издадено надвор од државата, меѓутоа го преку Тримакс на пример, преку океански, низ Европа и сите подалечни земји, останатите континенти може да се нарача и мајките, нашите мајки македонците што се иселени надвор од државата, а не следат, значи имаме ние добро, имаме процентуално дека многу мајки имаме надвор од Македонија кои се членови во групата, ги читаат статиите на блогот, сега веќе го нарачуваат биоготвач. Бидејќи на нив малце ми е потешко. Можеби таму со ние сме навикнати тука на еден начин исхрана, поготово ние мајки што сега брзо се иселиле, можеби не можат да се снајдат како ние тука, ги имаме комуникацијата, ќе се сретнеме со мајка и ќе размениме мислење. Вака бебе готвачот им е од корис, барем тој фидбек го добиваме од мајките, кои се надвор од државата. И сега, како е да се комуницира со мајки? Знаат ли некогаш да биде тај да напорни во наводници, да кажеме, пошто бидејќи знаеме дека на интернет не ли знаат и да боцнат? Види, јас знам да бидам некојаш напорна. Да. Искрено, браво. Да. Ако правиме муабет за групата и за тоа како го одржуваме нивото на комуникација, на почетокот беше тешко, бидејќи во кога основавме групата, Весна веќе ви беше гостинка, вкусни приказни. Јас, Весна и Ирина се запознавме така во тие фейсбук групи за мајки со разменување мислење околу децата. Бевме на некоја иста бранова должина околу тоа како сакаме да ги израснеме нашите деца и членувавме во многу групи. И многу научивме од тие групи и решивме да направиме една наша група малку поинаков пристап. На почетокот беше малце тешко да ги ставиме во наводници мајките во некои граници, до каде сме да се оди со коментарите, што е дозволено, што не. Меѓутоа сега веќе скоро 5 години се поминали. Многу ретко се случува кај нас во групата да има дискусија која преоѓа во кавга.
Значи ние сме дежурни 24/7. Браво. Бидејќи имаме деца, многу ретко спиеме. Стално некој е дежурен буквално. Меѓутоа и мајките ги знаат правилата и бидејќи нели ние сме домакините, тие се буквално гостите, внимаваат. Кој ќе ни одреди? Да. Да, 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 да. Тоа е све како и се во животот. Како ќе се поставиш, така ќе иде текот на комуникацијата. Кај нас за сега е одлично. А имате ли во план оваа група да премине во нешто повеќе од само група, затоа што бројката која што ми ја кажа е огромна. 36.000 мајки на едно место, тоа е навистина сериозна. Може има по некој татко вака што следи од кај сега да не ги заборавиме. Може би ќе звучи за публиката нескромно, меѓутоа ние како група, не само ние како админи, него имаме мајки кои редовно постираат и се не авторитет, меѓутоа мајките се огледуваат и на другите мајки, на нивното искуство, на нивните совети. Значи ги имаме од сите можни професии, имаме некои што се стручно се занимаваат со храна, работа можеби во некој институт. Значи ги имаме од секаков тип на професии. Неколку пати немаат кажано дека направивме револуција. Значи една таква мини револуција кога се зборува за оваа тема. Така да не ни е баш само група. Ние, например, сме три админи, трите сусема различно работиме во приватниот живот, професијата ни е таа. Меѓутоа, групата придонесе да ни се роди ова хоби во наводници, меѓутоа да се занимаваме со него како втора професија. Значи, буквално даваме не само дел од времето, него дел од себе си, за да го постигнавме оно што денеска сме. Значи, мајките се огледуваат на нас, баш вчера со Ирина бевме излезени и ми вика, дали си свесна дека луѓето, вика, и без да знаеме, не препознаваат и не прашуваат. Значи, не стопираат по улица, во парк, кога сме најчесто меѓу деца, игротеки, родендени, и правим муавет за здравата храна. Например, ние сме горди. Јас верувам дека и Ирина и Весна, иако ситираме сусема различни работи, Весна со вкусни приказни, јас и Ирина со бебе готвач, меѓутоа ефектот и целта горе доле ни се постигнати. Да, убаво кажа револуција буквално, значи во денешно време да и тоа е издржано што го постирате и го правите и нема дискусија понатаму, браво. Mother's power, браво, така би доста. Да. И сега вашите мајки што велат на ова? Абе, ајде, ние како ве хранефме, шо се удаваш на детето. Например, баба ми знае да ми се јави да ми рече, јадеа децата? Викам, јадеа. Што јадеа? Викам, им направивме чорба со карфилни. Леле, само тие тревите им ги даваш. Леп јадеа? Викам, не јадат леп. Значи, малце, на постарите им е малце потешко да го прифатат, меѓутоа не гледаа дека децата ни се здрави, прави раснат, нормално се развиваат, дека се како и сите останати деца и полека прифаќаат. Значи во групата имаме многу баби, буквално на внуци, тетки, постари што си следат што се случува во групата. Баш пред некој ден имавме толку многу барања, значи одеднаш се случува 100 барања во групата и ние поставуваме прашање пред да влезат, да видиме со кого се запознаваме, дека треба да се почитаат правилата и обично ги пишува оние генералните податоци што ги имаме на Facebook профилите. Од еден град, од Македонија, сега да не го спомнувам, сите работници образовни, од градинки, некоја наша членка ги поканила за да се вклучат во групата и за да видат што правиме. Јас се надевам дека тоа е заради тоа што добро работиме. Например, има доктори педијатри кои без да знаеме ја препорачуваат книгата како четиво корисно за мајките. Браво. Браво. Е, ова е револуција. Да, да, тоа дефинитивно. Тоа е зборот кој што онака може да ја опише целата оваа работа. И ова е револуција, планирате да има други востанија? Па ние со Ирина секоја година се задаваме по еден нов проект. Тоа не сакајки така почна и луѓето очекуваат и стално не прашуваат што ќе има ново. Сега работиме на тоа како да, бидејќи книгата има на 350 рецепти буквално за секој ден. Во апликацијата секогаш надополнуваме тематски рецепти, на пример како да се подобри хемоглобинот, во кој оброк има, не знам, збогатен со омега
па не знам со кои витамини за родители со деца кои имаат недостаток на одреден витамин или проблеми со железото. Тестите ги правиме заедно со нутриционист. Да, поздравам Маја. И во групата имаме нутриционист, значи иако нели ни е нашето искуство, можеме дутре са бајле да го споделуваме, добро е кога имате позадина стручно. Да, стручно лице. И сега во моментов со Ирина работиме на тоа како да им помогнеме на мајките да го намалат времето поминато во кујна со некои гаджети и работи околу организацијата на кујната. И во меѓувреме си работиме на видеорецептите, значи рецептите во групата, во апликацијата, рецептите во книгата и рецептите на YouTube се сосема различни, значи не ни се повторуваат. Е, тоа е добро. И сега кога сето ова ќе го соберете, вие имате ли време? Да. За себе? Да. За себе на 5 минути на крај, знаеш, да се исклучиш од се и да уживаш сама за себе. Кога на почетокот групата Здрава храна, здрави деца, целата оваа работа и ни беше начин на канализирање на сите грижи и дилеми што ги имаме како мајки, а нели да не седнеме со другарките или со пријателите и сега да збориме само за децата. Например, и на нас како родители и како мајки понекогаш ни се смачува, бидејќи животот, кога стануваш родител, сакал некел се врти околу нив. И за да не бидеме од оние досадните, аман само за децата збора, ги искористувавме групите и ни доаѓа како не беше тоа дека ни одзема време, не во задоволство. Не сега веќе кога и почнавме со работа, нели завршија тие породилна, децава порасна, сега веќе имаме повеќе време. Можеме да ги оставиме некој да ни ги чува, да се завршиме професионални врски, да се посветиме на тоа што го работиме како хоби и да остане време за нас. Браво, еве единствена да. До сега што сум ја запознала вака што каже ете имам време не, за се. Бидејќи не е мала работа ова со што го правите со страната и со се. Среќни родители, среќни деца, ако немаме абсолютно време за нас, ќе бидеме потиштени, да, децата. И што ако не гледат цел ден, ако не сме насмејани. Да. Ја, например, да, сега не кажа. Знаат дека сум тука. Да. Можете гледаат или не. Не им кажав, иначе ќе плачат, син ми ќе бара да влиза во телевизор, што е мал. А, да. Јас така мислев порано. Дикав, како може толку како живеат? И дзиркав од позади. Да, сите го имам, да, сите ги имаме темовите. Ја керка ми ќе ми се наљути, а мене зашто не ме зема? Требаше да ја донесеш. Ајде во следна прилика. Следна прилика, па може да сготвиме нешто. Да, иначе па тај ги готвеше со заедно сме ги носеле децата, поголемите, помалите, не? Помалите да гледаат дома. Да, тогаш уште беа многу мали. Олично, како сте ми со време? Благодарим многу за гостувањето. Многу добар пример на мајка си и ти и останатите кои што работите на Промнова. Само продолжете вака и предпоставувам дека оваа револуција ќе се развива и ќе се развива и веројатно ќе ве донесе до некаде каде што не ни помислувате во моментов. Благодарам на поканата. Ти благодарим и на тебе, ви благодарим и вам. Тука завршуваме. Што да кажеме? Што да кажеме? Толку? Да, мислам дека имавме супер интересни теми. Ја убаво се чувствувам. И образование. Тоа ми е најважно. И јас. Тоа значи дека и публика да се гледа. Да. Чао. Довидување.